Па вчера се случи еден настан без преседан, кој што до сега се нема случено во историјата на македонското новинарство, од почетоците па до сега, дури во времето на социализмот, ваков настан на вклучување на менеджментот на телевизијата директно во емисија, барање од гостинот да се напушти студиото и прекин на емисијата од тие причини немало до сега. Но ова на еден начин ги извади на површина работите за кои што јавноста изборуваше, не само јавноста, и експертите, и меѓународните организации, и домашните организации, кои што години наназад констатираат дека уредувачките политики во голем дел од медиумите во земјава не се независни во однос на собствеништвото. Значи, нема вистинска автономија на редакциите во собствеништвото. Не во сите редакции, но во голем дел од редакциите, тоа ви го констатираат и извештаите на Репортери без граници, и на Freedom House, и на домашните професионални медиумски организации. По дефиниција на работите, за редакцијата, тоа што се случува во редакцијата и во програмата на една телевизија или содржината на еден вестник или содржината на еден портал, односно веб страница, медиум кој што се дефинира себе си како новинар, одлучува редакцијата, односно главната, финалната одлука ја носи главниот и одговорен уредник. И во таа смисла редакцијата има автономија во тој дел да одлучува за содржините. Од друга страна, менеджментот, улогата на менеджментот, на раководството на бизнисот е да се да одлучува за бизнис аспектите на една медиумска организација. Тука видовме практично како менеджментот, односно бизнис раководството на еден медиум се меша во уредувачката политика на еден медиум.